античкиот пат Вија Егнација, кој поминува и низ нашата Република Македонија, и ги спојува, да речеме, земјите на соседна Албанија, соседна Република Грција и Турција, да речеме, изграден во антиката од 146 до 120 година, иницијатор конзулот, римскиот конзул Гнеј Октави, представувал еден линк помеѓу во минатото, истокот и западот. Ги врзувал и ги пренесувал културните придобивки од една насока кон друга и представувал високо позитивна, да речеме, врска помеѓу луѓето, помеѓу тогашните држави, така да ние денес треба да бидеме горди на ова, да речеме, овој пат кој што бил главен пат, источен пат на тогашна Европа. Како ви звучи да ја поминеме Вија Егнација со велосипед? Римскиот пат? Да, римскиот пат Вија Егнација што поминува низ Македонија. Одлично, а се знае каде точно поминувал? Да, професорот Лилчич ја има информацијата. Наша задача ќе биде да ги следиме неговите упатства и по нив да ја истражиме можноста за воспоставување на велосипедската патека долж Вија Егнација. Кога треба да тргнеме? Што побрзо? За прва база го одбравме Охрид. Решивме да тргнеме во правец од Рим кон Цариград и да ја издвозиме делницата од денешната граница со Албанија до денешната граница со Грција. Набаци некоја кирца. Пред нас е долг пат. Мораме да имаме доволно намирници и да се освежуваме. Здрави. Основната информација за патот Вија Егнација не упатува кон Радожда. Таму има остатоци од калдрмата што ја поставиле римјаните. Во Радожда нема никаква табла за да не упати кон калдрмата. Вија Игнација. Да, Патот Вија Игнација што поминувал тука. не знаете, стар римски пат. Село горе. горе таму, Калдрма. тие камињата, калдрмата. Да, ве Калдрмата. Тоа. Па тука гледаме, бараме кај може да поминал, дали поминувал, од тука поминувал, од кај друго место поминувал. Горна Белица исто Вија Игнација имат Калдрма патот. Имат и тука одма над ова, как се викат, над Аранџел. Так, да, црквата. А Калдрма имат исто и Радожда. од целото Радожда, Нагоре. од десна страна нагоре. Так. Само овој дел е малце останато. Так, неколку Од тука, метри. например, не е неколку метри, останато е 50-100 метра сигурно. Так. Сигурно имат. Поздрав, Томе. На само 1 километар над селото Радожда, по патот кон црквата Света Среда, наидовме на калдрмата. Добар ден! Како сте? Ние, идеме по патот, го бараме. Вака се оди, излезите на граница. Имат Од тука нагоре Имат, има други патролни патши. деца, така. имат путокази, имат бележвано децава што идет Иде со кој ќе- точаци, со мотори, со све. Далеку вие сакак да видиш ако имате. Мора одејте, ајде, само ќе видиш. Ќе сасем. Ама некако ќе спливате, млади сте, ајде. Фала. Сварно субо. Еве го. 100 метри во должина патот е послан со камења уште од римско време. Тука го има фатено ерозија. Треба да се санира. Конзулот, значи Гнеј Егнатиус, се смета дека е тоа 146 година, од 146 година пред новата ера до 120 година се гради Вија Егнација. Тоа е еден стандард на колски сообраќај, колски пат со оние, да речеме, стратуми, метро и пол доаѓа. Тоа е тој стандард,
кој што е за колски сообраќај. И сега тој нормално он ќе сврти ако иде од таму кола, ќе сврти на страна, ќе прават нешто, не било лесно, као денеска имаме на пример асфалтни патишта, па со 2 ленти, со 3 ленти, со 4 не е проблем. Меѓутоа битно е да го имаш, па некој ќе се враќа назад, некој ќе се договарале. Во основа Вија Страта, тоа е стандардот на Вија Игнација. Делницата со калдерма е кратка, а нагоре патот продолжува како обичен земјен пат. Така да од тука се враќаме назад, се спуштаме надолу. Радожда е традиционално рибарско село, каде може да се најдат едни од најдобрите ресторани за риба. Но ако се погоди годишното време, се наоѓа и по некое боговско засладување. Над Радожда се наоѓа Свети Архангел Михаил, пештерна црква на која фрескописот последно е испишан уште во 14-тиот век, а има остатоци и од 13-тиот век. Од Радожда се движиме по единствениот пат кон Струга, кој води до селото Калишта. Патот не е многу широк, но во отсуство на автомобили, овој пат е навистина пријатен. Вија Игнација, според достапните информации, се протега покрај брегот се до манастирот Света Богородица, од каде патот го префрла ридот Краста и слегува во село Калишта. На ридот се видливи остатоци од калдерма, што се спуштаат кон селото. Позади мене е Краста, археолошки локалитет, за кој што се претпоставува дека е утврдување од римско време, односно е така изнајдено. И според наодите ова би требало да биде патот Вија Игнација, кој што завршува доле во селото Калишта. Веќе кај селото Калишта денот стана вечер и на нашата потрага и дојде крај за денот. Се упадивме да вечераме добро, но и да се одмориме. После добар одмор бевме спремни да продолжиме од каде застанавме, селото Калишта. Овој пат еден пријател од Охрид реши да не се придружи во потрагата. Дејан. Се упативме кон Калишта. Информацијата од професорот Лилчич е дека Вија Игнација се движела покрај самиот брег на Охридското езеро, но можно е таа денеска да се наоѓа под вода. Најверојатно езерото тогаш било помало, но ние треба да откриеме пат кој ќе го поврзе Калишта со Струга, односно да ги видиме постојните патишта. Една опција е да се придвижиме по нивскиот пат пуштен пред многу години долж насип од западната страна на асфалтниот пат Калишта Струга. Нивскиот пат е премногу обраснат за да поминеме со велосипедите. Можеш да се пробиеш некако, не? Има некој пат валја. Ама, да, обраснато е све, али на добар пат сме. На скроз вистински пат сме. Ево, Бојан вика дека сме биле на добар пат. Да му веруваме. Јас најтрагично што немам резервна гума не зедо. Имаме ни. Имате? Ама дали ќе ни стигнат буците? Опцијата покрај каналот, односно на насипот на каналот нема веќе пат. Згоре на тоа ова представува приватен имот. Ние се решаваме да се вратиме назад до првото исклучување од каналот за да излеземе на некаков пат. Јас сум педантна и утрње.
По неуспехот да се пробиеме на западната страна, пат бараме од калишта покрај езерото. Локалното население ни кажа дека некогаш имало иницијатива да се поврзе Струга со калишта со пешачка патека, но таа никогаш не заживеала. Сепак, населението користи еден земјен пат кој се протега меѓу трските и џбуновите на брегот се до Струга. Изгледа имаме среќа. Може би вистинската вија Игнација денеска е под вода, а може би и продолжува да живее во облик на земјано патче кое локалното население секојдневно го користи. Во секој случај, ова е патот кој нам ни се допаѓа. И не само поради проодноста на патот, туку поради блискоста на езерото и прекрасните места за одмор. Според наодите на професорот Лилчич, патот после калишта кон Струга на вија Игнација се протегал негдека во сегашното езеро. Така да оваа патека која што оди меѓу трските би била поприближна по вистината во однос на другата опција која што е негдека 100 метри по северо-западно од езерото. Дејан мораше да не напушти. Се простивме и ние продолживме по патеката. Патот покрај езерото полека се претвори во убаво и стампониран и широк пат. Намерата да се поврзе Струга со калишта е реална и се надеваме дека еден ден ќе се доврши. Сега локалното население најчесто го користи за разонода со велосипед, трчање, па и прошетка. Веќе пред Струга патот е асфалтиран и доволно широк да се разминат велосипедисти и пешаци. Во Струга, во црквата Свети Ѓоргија, скриен е римски милјоказ. Најден е недалеко од Струга и на него со латинични букви е напишано дека има уште 8 римски милји до Лихнит, денешен Охрид. Токму затоа вредноста на милјоказот во Струга е важен бидејќи точно означува дека од Охрид, односно Лихнидос тогашен, до Струга, односно тогаш Понт Сервилија, една попатна станица имало точно 8 милји. Оваа трансверзала и ова делница била исклучителна, се одвивале економски, културни па и војно-стратегиски движења кои секако оставиле трак на овие наши простори. Во што јас ја гледам вија Игнација како значаен момент во она мина, тоа е трансферот на источните цивилизацијски придобивки од истокот кон западот. Патот служи за, ја би рекол, повеќе сум склон за запознавање, за заеднички напредок на, да речеме, на земјите кои ги врзува. Потрагата по римскиот милјоказ не доведе веднаш до пазарот во Струга. Впрочем, ако вија Игнација бил и трговски пат, посета на пазарот треба да биде неминовна работа. Не заради тоа што на пазарот најдобро се чувствува духот на народот, туку затоа што на пазарот се наоѓаат кафаните со добра храна. Струга е град и на река и на езеро. Денес изгледот на градот од тогаш е сменет, па само може да се претпостави дека патот вија Игнација поминувал токму по историски главната улица која денес е шеталиште. Од центарот на Струга се упатуваме назад кон брегот на Охридското езеро. Оттаму информацијата вели дека патот не води покрај езерото се до Охрид. Денес тука се протега стариот пат Охрид-Струга. Иако има нов пат помеѓу овие два града, стариот пат се уште доста се користи. Според информацијата која ја добивме од професорот Лилчич, и тука вија Игнација треба да се наоѓа под вода. Дури и има луѓе кои тврдат дека ја виделе калдрмата во трските покрај брегот. Приказната вика дека вија Игнација во делот кај Подмолје била сега веќе под вода. За да се помине вистинската вија Игнација, треба да се гњури. Па затоа ние идеме баш по стариот пат кој што се наоѓа многу блиску до самата обала и на тој начин најприближно се движиме до некогашната вија Игнација.
Охрид, всушност во римско време се викал Лихнит, а пак легендата за настанувањето на Лихнит е поврзана токму со овој нашиов пат. Викаат дека уште пред римјаните тука имало пат и по тој пат Кадмо и Хармонија дошле на ова место и така настанал градот што денес ние го викаме Охрид. Сонцето веќе заоѓаше и ние веќе огладневме. Добра храна покрај брегот на Охридското езеро во друштво на охридски велосипедист. Иван Цекич е водич на велосипед во Охрид. Ни се придружи да ги протолкуваме информациите кои ги имавме наспроти неговите искуства во возење точак наоколу. Ни кажа дека таму каде што сакаме да поминеме и да побараме калдрма е обраснато и дека нема да можеме лесно да поминеме. Сепак, тоа не обесхрабри во потрагата. Продолживме со гоштевањето, требаше да се окрепиме добро. Утре дента не очекуваше авантура. Охридското крајбрежје е зад нас. Се збогуваме со Охрид и продолживме со потрага по Вија Игнација. Според информацијата од професорот Лилчич, патот Вија Игнација се упатува покрај црквата Свети Климент нагоре по планината. Меѓутоа, оваа патека е премногу стрмна и еродирана за да се помине со велосипед. Здраво живо! Од тука врват луѓе за Вија Игнација? Некогаш може да не сте ги виделе. Каде оди патот? Патов каде оди? Да. За Петрино. Светилија прво. Прво Светилија. Так. Од Светилија нагоре чешма имат кај Чумкон, од кај Чумкот имат огражданик и од огражданик се од Петрино. До Светилија по Арновије по асфалт да А што е по образната? Не, плака Вака, само асфалт. земја. Аха. Овдека е асфалт, а овдека е вака ископано. Прилика, знаеш колку километри има до таму, до Петрино? 10, 10, а? да. Решивме дека нагоре ќе се упатиме по заобиколен пат покрај црквата Света Петка кон манастирот Свети Илија. Од таму, малку погоре, се споивме со патот кој трга од црквата Свети Климент. На наша радост, патот кој се припојува изгледа како да има некакви остатоци од калдрма. Одгоре, полесно е да ги оставиме точаците и да се прошетаме надоле за да го разгледаме патот. Но калдрмата, или бар тоа што наликува на калдрма, не трае долго, дока една нова црква Свети Павле, надоле, ерозијата однела се, и патот, и ридот. Од тука патот продолжува нагоре, но без никаков видлив остаток на калдрма. Но грмушките покрај него нудат неизмерни задоволства на освежување, како капини и лешници, и имаме поглед на Охридското езеро. И кога појте таму Петрино, да знаете каде е тоа Петрино, има една шума во равно, како ливада е убаво, една голема шума има, покрај него патчето оди. Не ќојте ваму према Скрбатно, него повдесно ќојте. Тоа е вака, една обала, голема вака. Колива, да? Коливада, Добро. овде имаш една шума, а овде е патот. А вако земјано, тесно или широко? Убаво. Абе те снима така мерата тој. Абе нека снимаш. Што има врстане? И сега, кога ќе појдете на ова, ваму има еден рит, го викаме Самарун, и одавде има друго риче, али таа обалата. Е, сега одавде треба да скрените вака. Оп. И Напатиме по лево. повлево, таму кој ќе приврши ова ливадата голема. Добро. Нива. Тогаш повлево едно патче има и по него и таму ќе ве изнеси, таму кај Кула и од тука болно е таму надолу. Така има едно патче. Тоа низ шума ќе дојде. Само тоа патче, само важно Ама да... се тера точак и таму, така? Па негде се тера, негде не Ама се ти- тера и да. така.
Од консултацијата со охридскиот велосипедист Иван, знаеме дека патот кој вообичаено велосипедистите го возат врти околу, спрема планината Бигла. Но ние не сакавме да се упатиме натаму. Сакаме да одиме по информацијата дека Вие Игнација на друго место ја пресекува Исток планина. Изгледа како да се загубивме, па мора да се консултираме со картите кои ги изработивме во подготовките. Чеки вака, ако гледам, не, ова премногу ми ја попречува. Ние... Патот кој ние сакаме да го земеме, сме го оставиле назад. Барајќи ја чешмата сме го одминале и не сме забележале дека сосем малку пред чешмата има пат кој оди нагоре. Сега бевме тамам на место, иако беше многу потешко да се вози, па дури и да се турка. Од патот може да се забележи дека има интервенции во карпите, дека е правен, а не едноставно пат по кој поминуваат луѓе. Иначе запримете траги од мечка. Ајде, одиме. Ова вика дека треба троја на десно да идеме. Ако е ова на десно, идеме овде на десно. Ајде на десно тука. Шенте, онде десно. Таму треба по тој пат надоле. Чи сгрешивме патот. Овде. Гледај прстов. Овде. Овде и таму. Ваму. Онде да доеш до оној камен. До оној камен, па од таму лево. Мисла не гони дека денот си одминува, а ние се уште не ја префрливме планината. Ако не е проблем. Дали е поминливо? Се протнуваме низ растителноста. За после тоа мало шумиче да видиме убав, широк пат, издлабен во Карпата, обрасната. Но нам ни е задоволство дека сме на вистинскиот пат. Ево тука пак продолжува. Вие Игнација денес. Обрасната со смреки. Растурени камења. Едва и помимлива. Следејќи го патот излабен во Карпата, гледаме дека патот кој сега луѓе го користат оди од спротивната страна на еден дол, но подоле се спојува. Оттаму веднаш излегуваме на широк земјен пат. Тоа е патот кој треба да не однесе до Петринска кула. GPS-от што ќе каже дека иде од погоре. Ама немаме опција за погоре. Излегуваме на една чистинка и пред нас има рид. Сонцето е веќе ниско на хоризонтот и секој момент очекуваме да зајде. А ние го изгубивме патот. Тука одма. Од врвот, за кој не сме свесни дека е црвен камен, 1660 метри надморска височина, го гледаме Преспанско езеро. Ресен! И треба да најдем пат. Еден пат кој што ќе не спушти до Ресен. И ништо повеќе. Не ти се верувам, ова е добар пат. Знаеме дека сме на вистинскиот пат кој ќе не однесе долу во полето. Ова е патот, бре. За Петрино. Во овој момент воопшто не размислуваме за Вие Игнација. Сакаме само да се спуштиме долу. Во темницата се најдовме на асфалт. Тоа беше сладко чувство дека стигнавме до цивилизација. Се што ни остана е да побрзаме за да стигнеме до Ресен, каде баба му на Кире не чекаше со зготвена храна. По утрото се познава денот, ама и се гледа каде сме возеле во ноќта.
Иако не најдовме остатоци од калдерма, срекни сме дека најдовме пат. Може би ќе се вратиме пак на исток планина да бараме уште еднаш, но денеска ќе продолжиме низ Преспа према преминот Ѓавато. Го поминуваме Ресенското поле. Информацијата ни викат дека тука некаде пресекувал патот Вија Игнација према Битола, односно Хераклеа. Се запрашуваме дали влегувал во Ресен, но може би имало посебен пат кој одел до Ресен. По патот низ Ресенското поле, барем јаболка и јаболкници не ни недостасуваат. Сега и е сезона на берење, па има гужва по нивите. Ни дадоа на пација дека овој бил стар пат. Ја и ти велиш. 1000 години бил. Од секогаш. 1000 години овој пат го користеле за понивите за ова зона. Секојаш бил земја. Да. Така да овој е тој пат кој што треба ние да го возиме. Така. Тоа е на вистински пат. Ајде пријатно. Човекот ни кажа дека патот по кој што се движиме ние е 1000 години стар, но кој знае колку е тоа точно, ако друг тоа го порекнува. Илче ни вели дека овој, ќе сега ти кажам. Значи, ни вели дека овој пат бил 1000 години стар од памтивек и секогаш бил за по ниви одење. Не, то по ниви сега е отворено, то нема ни 30 години можда. А ова е стар пат пред 1000 години можда. Овој овде кавак. Да, овај вак. А овај мора за козјак од овде, стварно овај од овде се дели. Така. За козјак. А порано овој не постоел овој вака? Не, овој постоеше. Овој постоеше, па од овај одеа удолу за козјак. Аха, значи, а наваму не? Не. Како и да е, калдерма нема. Немаме за што да се фатиме, па продолжуваме онака како ни кажуваат информациите и попатно ги поздравуваме јаболкоберачите. Чекај бе. Со залет и утоп ноза. После јаболковите полиња се наоѓаме на асфалт. Радост дека нема да пливаме во реки, но тага дека тука нема да најдеме ништо налик на калдерма од римско време. Информацијата ни вика дека Вија Игнација се движела приближно по трасата на стариот пат Битола Ресен. Калдерма има по овој пат колку сакаш, но не е римска. На самиот премин се наоѓа црквата Света Богородица, каде има чешма да се освежиме. На ова место пред неколку илјади години било село Ѓавато, но се преселило малку подоле каде и е ден денеска. Денеска ни се придружува археологот Енгин Насух од Битолскиот завод и музеј. Тој со неговиот тим ни помага во потрагата на римскиот пат Вија Игнација во околината на Битола. Вака, сега ние лоциравме една патека и по информациите, значи ние што ги имаме, овде некаде патот се делел. Една горна линија, која оди за Цапари, значи таа оди вака во подножието. Так. Таа е веќе за велосипед, малце потешка, на места се губи. Так. На места може да се лоцира. Тоа оди над Кажани, по подножието на ридот и по целото подножие до Цапари. Додека ова другата патека ви слегва долу, кај Доленци, кај Никеја. Так. Ај вака да слезиме до Ѓавато по војниот пат. Што велите вие? Ајде. Па, бараме Вија Игнација патов што бил некогаш стар. Па ни рекоа дека ово е тој пат што иде за Ѓавато. Стариот пат за Ѓавото? Да. Не е овај. Не е овај, грешка. Овој ми го посочи, а баш овој кај што стоиме. Кој ти го посочи? Археолозите од музеот. Таму кај оди? Оди овде в планина.
Село сакате? Да. Прати се назад. Не, а? Тие толку знаат, прати се назад. А право има двојње лево-десно? Кај ќе излезеш во борите? Ти сакаш в село да одиш? В село, да. Прати се, којата чупка или? Чупен. Право надоле у селото. Така, има и в селото. Добро, фала. Што бараш тука? Вие Игнација, кон село Ѓавато, од неодамна е уништен, со изградбата на магистралниот пат Битола-Ресен. Остатоци од него се гледаат во планината како засек. Па ние се движиме по голскиот пат што оди до селото. Калта не ни недостасува. Добар ден. Браво. Денес селото Ѓавато е значајно намалено од тоа што било некогаш. Пишано е дека во турско време имало 1500 жители, а сега, според последниот попис, 100. Сепак, селото добро е одржано и можат да се сретнат луѓе на патот и да се поздрават. Добар ден. Здраво. Од село Ѓавато, по асфалтниот пат се упатуваме кон реката Шемница. Таму не чека Енгин со својата екипа, затоа што на тоа место има една калдерма од Вие Игнација. Се претпоставува дека на патот за село Доленци се наоѓа римскиот град Никеја. Преголемата присутност на остатоци од римска керамика и ѕидини укажуваат дека имало голем град тука. Овде кај што е почисто вода, кај што ја мие земјата, може да се види керамиката, се работи за римска керамика, парче од држка, собрано-видни линии, градежна керамика. Ова е некоја садова керамика. Овде ви се наоѓа на овај дел локалитетот Никеја. Се смета дека е една од попатните станици на Вие Игнација. Да нема копри, да влезиме во внатрешниот. Аха, од таму се влегува, окей. Малце потешко да не се изџаркате. Вриело овде имало премногу керамика, камен. Само тоа, значи, Томе Анакиевски овде истражуваше. Се истражирен помал дел и вакви локалитети, значи, имаме во Македонија. Не стотици, илјадници, јас мислам. И не може да се стигне сите тие да се обработат. А потврдено е дека ова е Никеја? Па според местоположбата, според наодите, и според во близина каде поминува патот, значи во близина не е никаде најден некој локалитет со таа големина кој би одговарал на Никеја. Единствена потврда, значи 100% да потврдиш за некој локалитет, тоа е епиграфски надпис. Че епиграфски надпис до сега не е најден. Од Никеја се упатуваме на локалниот асфалтен пат до село Доленци. Од центарот на селото се протега една калдерма по која Енгин не насочува и не објаснува каде да одиме понатаму. Тука има 2-3 пачиња, калдерма нема. Енгин ни порача дека калдермата престанува кога ќе излезе од селото поради обработените ниви на кои ќе не идеме, а ние треба да завртиме на десно. И на вистина, следеше вистинско уживање. Се упативме по на вистина прекрасна, добро сочувана калдерма кон селото Цапари. Ова е веќе сериозен зафт. Види го. Ова не е здраво. Калдермата, што најверојатно е остаток од Вие Игнација, и ден денес се користи. На места таа е во лоша состојба, но пејзажот, големината на камените блокови од кои е направена, сето ни се чини дека оваа делница е најубавиот дел од Вие Игнација што сме го поминале досега. На влез во Цапари, калдермата поминува пред неколку селски куќи. Жителите не знаат дека тоа е 2000 години стар римски пат, што тие секој ден го користат. Денот веќе се намалуваше и требаше веќе да запреме. Првин си помисливме да одјаваме до Битола и таму да се сместиме, но нашиот домаќин ни кажа да отидеме во селскиот манастир, таму имало соби. Го послушавме, само прво да наздравиме. Ајде, заедно за убаво, за лесно да ти пројдат работи.
Утрото, покриени со јамболии во Света Петка манастирот на Цапари, беше прекрасно. Барем додека не излеговме од под тие јамболии. Студениот воздух не замрзна. Село Цапари било на картата на Римската империја, но во тоа време се викало Запата. Денес е село полно со убави куќи, во сопственост на печалбари пред се. Добро утро. Во центарот на селото има продавница каде ќе се снабдиме со храна за денот, но и табла на која е објасната една верзија на римскиот пат Вија Егнација. Нашите информации со тие на мапата се совпаѓаат во поголем дел. Денеска продолжуваме кон Битола. Имаме задача да ја следиме калдрмата се до Трново и понатаму по селата и низ планина до Бистрица. Се приметува обраснатост по патот Вија Егнација. Од Ротино се спуштаме до еден пат. Сушност ова го правиме затоа што вистинскиот пат Вија Егнација, кој излегува од село Ротино, е обраснат толку густо да не можеме да поминеме. Следиме друг пат кој набрзо не носи до Вија Егнација. Калдрма на патот ни го дава тој заклучок. Овие не се исти со овие. Ако, значи ределе какви камења имале од прилика. Негдека поголем, негдека помал. Ова е, моја предпоставка, ако имала тука поостра кринина, по изложена на ерозија, ќе стаат поголеми камења. Ако е помала ерозија, помали камења, за да не се мачат за големи камења. Разбираш? Минатата вечер цело време врнеше. Поочекувани се барите и калиштата по патот. Јаш како петантно си изведува тоа. Вија Егнација за момент исчезнува поради каналот за вода кој е изграден да ги собира водите од Баба планина. Па се движиме покрај него се додека не најдеме место каде да го преминеме, а тоа не води право за Трново. По асфалтен пат се спуштаме кон село Дихово. Енгин ни дава напатствија цело време да се држиме над Битола и со тоа да ги посетиме селата во планината. Дихово е прекрасно село кое стана уште поубаво откако неколку домаќинства почнаа да нудат ноќевање и многу вкусна храна. Но ние заминавме веднаш за следното село, а тоа е Брусник. Целиот овој предел е совршен за велосипедска тура. Тоа го увидел и локалниот ковач од Брусник, кој сам за себе си надправил тандем велосипед. Сам го направи од почеток. Рам, каде е таа? Малце овако опарваш. И ќе тера. Победа ти. Поздрав. Од Брусник се упатуваме кон Лавци, но излезе проблем да го погодиме патот за да излеземе од Брусник. Да, и покрај сите објаснувања го утнавме почетокот. Се помачивме, но набрку бевме на вистинскиот пат. Се приметуваше дека патот е делумно затрупан од ерозија, но исто така и дека тоа е правен пат. За делот што го утнавме, се вративме назад да го испитаме. И покрај знаците за конструиран пат, не најдовме зачувана калдрма. Убавината на овој пат е погледот. Висината на патот и отворениот видик врз Битола прават искуството да биде величенствено. И покрај тоа што нема остатоци од калдрма. Влезот во Лавци е стрмоглав. Впрочем, тоа е планинско село и се е на падина. За Лавци викаат дека пред многу години имало бачило со многу овци, но и многу кучиња. Па навечер, кога волците ќе виеле и кучињата лаеле, и отаде името Лавци. Нас ни беше важно да застанеме во селската продавничка и да знаеме за патот кон нашата следна станица, Смолево. На местото каде продолжува патот Вија Егнација, се среќаваме со Енгин и неговата екипа. Оттаму калдрмата едноставно се појави, се до село Буково. И не само калдрма, туку и ѕидови направени да го заштитат патот од ерозија. Симптоматично се аспект дека немало ниви овде.
Па ајде да си ја заштити нивата, да нема ерозија од нивата. Праени се строго за патот. За да заштити ерозијата да паѓа на патот. Се не можеме да кажеме вака од кој период се, али намената им единствено за тоа. Прекрасно чувство е да се види тој 2000 години стар пат, но на наше изненадување, патот, според Енгин, не оди низ Хераклеа, туку надоле до Хераклеа од него се спушта само ракав. Ние, поради незнаењето точно каде се протегал патот кој го поврзувал Вија Игнација со Хераклеа, се спуштивме од кај Буково во Хераклеа. Времето не беше на наша страна да го видиме тоа познато археолошко место во сончев сјај, но чинам дека така ќе беше премногу убаво и маѓепсувачки. Сега се наѓаме во Хераклеа Линкестис, една од поголемите станици на патот Вија Игнација. Хераклеа Линкестис како град се споменува уште 4 век стара ера, во една од говорите филипиките на Демостен, како Филип гради град Хераклеа на границата со илирите. Прво имаме тој град утврдување, кој служи за одбранбени цели, подоцна со доаѓањето на римјаните се раѓа ова Хераклеа која ние денес ја знаеме, под Акрополата, под местото каде што се наоѓал македонскиот град. И од најверојатно од еден воен логор со текот на времето прераснала во голем градски центар. Може би е рано и невообичаено да ги видиме улиците во Битола полупразни, но Битола изгледа многу убаво после дожд. Мирисот, влажниот плочник по широк сокак е како на филм. Се упативме назад од селото Буково, да продолжиме по потрагата. Енгин не остави со објаснување дека од Буково покрај чешмата ќе излеземе на патот за Бистрица. И така и беше. Излеговме од Буково по убав широк земјен пат, но дождот, кој веќе 2 вечери поред врне, го беше натопил, па главна преокупација ни беше одбегнувањето на вода и кал. Тука има и калдерма, останата некоја. Стигнавме до манастирот Свети Кристофер. Широко, пространо, прекрасно место за одмор. А самото место личи на крстопат. Има 6 патишта, секој на своја страна. И на наше пријатно изненадување, од предвлезот на манастирот, во правец каде ние треба да одиме, калдерма. Се пуштивме по калдермата, иако сосем кратко траеше, но тоа беше знак дека сме на вистинскиот пат. Се спуштавме цело време од манастирот. Наместо да внимаваме на патот надолу, не преокупираше погледот на Битолското поле. Се спуштивме до подножјето на планината Баба, во селото Бистрица, токму на стариот пат за Грција. Си дадовме време да го разгледаме селото. Кога стигнавме во селото, видикот беше спектакуларен. Сушењето на црвени пиперки беше во полн ек. Сите куќи беа во црвено. Активност која ова село ја беше превземало од селото Буково. Беше како да има некој фестивал посветен на црвената пиперка и на црвената боја. Од Бистрица до граница со Грција, патот Вија Игнација се крие некаде под асфалтот. Има некаде 11 на километри до границата низ Битолското поле. Тука негде кај крајот. Тажно е што на крајот од овој пат нема граничен премин, а караула спречува да се стигне до самиот крај. Но асфалтот врз Вија Игнација, како и многу пати што просведочивме на ова патешествие, е показател дека Вија Игнација продолжува да биде користен до ден денес. После 7 дена акање по секакви патишта, а претежно и места каде што нема пат, стигнавме до тук. Битолското поле. Вија Игнација се претворила во локален пат или така наречениот стариот пат за Грција.
На 6 километри подоле е границата со Грција. Временските услови ни викаат дека ние го завршуваме нашето патешествие тука и сега. Ја поминавме Вија Игнација. Патешествието ни заврши. Зачудувачки ни беше како успеавме толку споро да се движиме, па за 100 километри да ни требаат цели 6 дена. Но не бевме на трка. Бевме на патешествие кое долго ќе се памети и раскажува. Во Битола се качивме на возот за Скопје. Ја имаме следната мисија. Треба да раскажеме за ова патешествие и други да го искусат.